Податоците на Државниот завод за статистика покажуваат пораст на трошоците на живот во јануари годинава во споредба со претходниот месец кај свежото овошје и разладеното овошје за 2,6%, рибата и морските плодови за 1,3% и јајцата на 0,3%. Во јануари исто така пораст на трошоците на живот е евидентиран и кај течните горива за домаќинствата за 10,4%, телефонската и телефакс опремата за 9,8%, течните горива и мазива како дел од опремата за сопствени сообраќајни средства за 2,7%, додека другите лични предмети за 2,5%, како и градинарските растенија и цвеќињата за 2,4%. Трошоците на живот во јануари во споредба со декември се намалени за 3,7%, по кои следат други пекарски производи за 3,6%, замрзнатиот зеленчук, освен компирот и другите коренести производи за 3,2%, другите млечни производи за 2,4%, брашното и другите жита за 2,2%. Сушениот зеленчук и другите конзервирани производи исто така се намалени за 1,5%, додека свежиот и разладениот зеленчук, освен компирот и останатите коренести производи, за 1,4%. За 1,3% беа пониски трошоците на сушеното, соленото и чаденото месо и другите прехрамбени производи. Замрзнатото овошје за 1,1%, шеќерот, џемот, медот, чоколадата и кондитерските производи, безалкохолните пијалоци за 0,9%, оризот и месото за 0,5%, додека млекото, сирењето, урдата за 0,3%, како и маслото и маснотиите за 0,2%. Исто така, намалување на трошоците за живот се забележени и кај болничките услуги за 10%, фотографијата и кинематографската опрема и оптичките инструменти за 5,7%, како и информатичката опрема за 4,1%. Обувките се намалени за 3,1%, авионскиот превоз на патници за 2,9%, услугите за сместување за 2,7%, опремата за спорт, кампирање и рекреација во природа за 1,5%, гасот за домаќинствата за 1%, цврстите горива за 0,8%, облеката и поправките на електричните апарати за 0,6%, а додека терапевтските помагала за 0,3%, мебелот за домаќинствата и големите електрични апарати за домаќинства се намалени за 0,2%.